Се намали бројот на гледачи на кафе. Кога имаме нерамнотежа помеѓу побарувачката и понудата, помала понуда, поголема побарувачка, ни се случува тоа. Во македонски услови има премногу кеш. Затоа што се онечовечивме и секоја прилика да можеме да се видиме со некој кој што можеби има и дополнителна вредност во нашиот живот, завршува со некаква инвестиција. За жал, во вакви услови постојат многу шарлатани кои што многу лесно може да ви продадат брзо стекнување на богатство преку ноќ. Имајќи предвид дека секој мајстор ќе ви каже: „А може кеш да ми платиш?“, или кога ќе им спомнеш дека договор треба да потпишат, им се крева косата. Прво тоа, значи, пресметката дома и на пазар не е иста, а второ, мислам дека сме општество каде што нема казнивост, па дури и кај мајсторите. Затоа што не ни размислуваме за слободно време, затоа што слободното време во последно време го трошиме на скролање наместо на активирање. Затоа што претплатите не одат на кеш, туку одат преку картица, па забораваме да се исклучиме. И второто, затоа што сме алчни.